По тридневна блокада од синоќа комуналниот смет од општина Гостивар повторно се носи на депонијата Русино. Од граѓанската иницијатива Стоп Русино, чист воздух за Гостивар велат дека е постигнат договор откако локалната самоуправа исполнила едно од барањата, односно да испрати барање до владата и Министерството за животна средина, за да се преземат мерки за изнаоѓање конечно решение за депонијата. Гостиварското комунално претпријатие деновиве ѓубрето од контејнерите го складираше во една од халите кои ги користи како магацин. Инаку забраната продолжува да важи за возилата на комуналните претпријатија од другите општини. Ги пуштаме само камионите на Гостивар. Планираме во рокот овие 10 дена да се исполнат нашите други барања. Поставување на камери е во тек, затрупување на ѓубриштето е во тек и гаснење. Така да, сега само чекаме да видиме како оди процесот. Еве, денес врне, па можеби малку ќе биде успорено. Треба да имаме и према тие работи обзир. Но во текот на овие 10 дена очекуваме се да биде средено. Од граѓанската иницијатива велат дека блокадите на возилата кои депонираат смет на Русино ќе продолжат до 12 август. Очекуваат да бидат исполнети нивните барања, односно дислокација на депонијата и изградба на нова по стандарди.